Фудбалерките на Љуботен ја забележаа и втората победа по ред во подготвителниот период, откако вчера го совладаа составот на Визиони од Урошевац, Косово, со убедливи 8 спрема 3. Тетовските фудбалерки уште во првиот дел имаа предност од 3 спрема 1, а во второто полувреме стигнаа и до убедлива победа од 5 голови разлика. Репрезентативката Јулија Живич постигна три погодоци. По два пати прецизно стрелаа српската интернационалка Сања Ратковиќ, како и македонската репрезентативка Афродита Салихи. Еден гол постигна Мирјана Ѓероска. Очекуваме да почне првенството. Одигравме неколку пријателски утакмици. Задоволна сум од играта на девојките и од трудот што го вложуваат за време на тренинзите. За денешнава утакмица имам само пофални зборови, дека девојките изиграа добро и се борија храбро и постигнавме еден максимален резултат, што е задоволителен за сите нас. Задоволна сум, мислам дека веќе влагаме у тој натпреварувачки процес и екипата полека полека ни се вклопува. Со оглед на тоа дека победивме, е уште подобро. Мислам дека секогаш може подобро. Се надевам на добри резултати во сезоната. Со овој ростер на играчи искрено може да стигнеме меѓу првите три, па и да се бориме за титула, зошто да не. Женскиот фудбалски клуб Љуботен во новата сезона влегува со амбиции да се вмеша во борбата за трофеите во македонскиот фудбал. Првенството во првата женска фудбалска лига на Македонија планирано е да започне на 21 август со дуелот на градските ривали Шкендија и Љуботен.